Председателе, би сакал да го запрашам представникот од агенцијата, дали знае дека до Собранието на Република Македонија стигна предлог закон, подпишан од група пратеници, за да се смени оној член, каде што членовите на програмскиот совет се бираат со 2/3, а сега да се бираат со само 61 пратеник. Дали знаете за тоа? И дали знаете што тоа значи и за медиумскиот простор и за самата агенција? Ако се носи некое законско решение со 2/3 мнозинство, тоа значи дека треба и дека може да се постигне консензус помеѓу сите засегнати чинители. Дали било тоа власт, дали било опозиција, дека треба да се седне и при такви процеси секогаш кристализацијата е најнеопходна, односно би рекол усовно кажано во некој речник, нерешена, односно најпрофесионална. Сега тоа е сменето и пратениците од мнозинството подпишани поднесуваат закон, наместо членовите на програмскиот совет да се избираат со 2/3 мнозинство, ќе се избираат само со 61 пратеник. Што тоа значи? Дека од овој процес се исклучува процесот на диалог, дека се исклучува процесот на носење на консензус и заеднички одлуки, дека апсолутно е непотребна било каква дискусија или било какво инволвирање, дали на невладини организации или на чинители кои што можат да го подобрат функционирањето и на агенцијата и на програмскиот сервис, туку власта само со 61 пратеник ќе може да избере членови на тој совет. Од преска додека колешката се обидуваше да добие одговор, реагирате нервозно, не е тоа тема на муавет сега, ќе се расправаме на пленарна, ќе збориме за ова, ќе збориме за тоа. Кажете ми, вие рековте дека имате 36 години работен стаж и искуство, дека сте биле по институции, сте работеле по општини, што е ова? Што е ова? Дали е согласно демократските текови, начела и прописи, или е силување на демократијата и воспоставување на едноумие, како што беше во времето на партискиот систем. Кажете ми што ќе придонесе ова, како ова ќе ги либерализира медиумите и како ќе ја зголеми демократијата, или повторно вие ќе си се собирате и ќе носите низа на штетни закони, како што го правите тоа сега со 61 пратеник. Цело време додека бевте опозиција, зборувавте за некаков режим, дека се носеле закони по скратени постапки, дека се силувала опозицијата, дека не биле прашувани оние кои што се засегнете. Што правите вие сега со? Што правите? Одговорете ни. Сега вие имате 61 пратеник. Денеска не можевте на обична седница да изгласате дневен ред. Ако се продолжи праксата со 2/3 мнозинство, ќе треба да бидат инволвирани сите политички чинители, невладени организации и оние кои што се засегнати. Кој ќе биде инволвиран со 61 пратеник? Пак имаме случаи каде што во комисија за недискриминација, антидискриминација ќе биде Весна Бендевска. Такви членови и такви кадри треба да ставиме сега и во овој програмски совет, каде што ќе биде одлучувано која содржина може да оди, а која содржина не може да оди. Тоа е интенцијата. Јас знам дека е тоа интенцијата, ама треба да знаат и луѓето, а треба да знае јавноста што вие се обидувате да направите, а не да седите позади каде што не снимаат камери и да дофрлате на колегите. Ова не е тема на муавет. Не, тема е на муавет. Ова е тема на муавет. Дека со тие инструменти кои што ги имате, вие се обидувате да направите повторно еднопартизам. Ова знаете чиви методи биле? Ови биле методи на Гебелс. Оној кој што вие 11 години не го извадивте од уста. Ама тие 11 години ваквите закони и ваквите програмски тела и членовите на истите се носеа со 2/3 мнозинство. Сега сакате вие да ги направите да се носат со 61 пратеник, за да не може некој вака да дојде и да ви каже дека мислењето од владата не ви е добро. Дека тоа мислење од владата ќе донесе негативни реперкусии во извештајот од Европскиот совет и од Европската унија. Тоа сакате вие да го постигнете. И немојте тука да се расфрлате со изрази како слобода, демократија, па кој каде не е викнат, кога јасно ви кажа женава, зошто не беше повикан Христијан Мицковски како лидер на опозиција, само заради тоа што опозицијата имаше различно мислење како требаше да заврши спорот со Гама, дека се е за пари. дека се е за окупација на медиумите и од тоа вие не можете да избегате. Ако сакате да покажете нешто различно од тоа, тогаш нема да поднесувате вакви закони на кои што и вие лично сте подпишани.
а не да кажувате не знам. Еве јас знам, вие сте подпишани на овој закон и уште еднаш да сумирам за јавноста, каде што членовите на програмскиот совет наместо со двотретинско мнозинство, каде што може да учествува и опозицијата и другите партии, па да ни се една отворена постапка што вика вашиот лидер во духот на демократијата, ќе може да кажат и повеќе луѓе различни мислења, вие сакате со 61 пратеник да се именувате членови кои што утре ќе кажуваат што може да се покаже на телевизија, а што не може да се покаже на телевизија. Тоа, драг колега, е срамота. И јавноста тоа го знае и верувајте дека ќе ви го адресира при првата можност кога ќе има да ви каже што мисли за ваквите работи.